СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ и денес се судри и поделија меѓусебни обвинувања на темата Блерим Рамадани, некогашен член на ОВК, и Пајазит Пајазити, судија во Скопскиот суд. Прашуваме, што правел Тошковски и полицијата додека со часови Рамадани бил надвор од државата? Како е тука виновен било кој друг, освен МВР, што криминалец баран со меѓународна потерница се шета преку границата кога сака и како сака? Има ли поголем доказ дека ова е акција на МВР со коалициските партнери на ВМРО-ДПМНЕ за да се пушти Рамадани на слобода? Ќе молчи ли повторно Тошковски за неговата вмешаност во овој скандал? Пајазит Пајазити е единствено виновен зошто Блерим Рамадани избега. Да досудеше Пајазити ефективен затворски притвор, сега Рамадани ќе беше во шутка. Пајазити треба веднаш да биде разрешен. Единствено е судија заради заштита на СДС и ДУИ преку нивните инсталации во судството. СДС лаже и манипулира со денови. Само овој извршител на ДУИ да остане судија. Од друга страна, СДС расфрла пердови да го прикрие скандалот со избеганите затвореници од Идризово и Шутква.